Бизнис секторот ќе се вклучи во креирањето на наставните програми на студентите, со цел тие да се стекнат со потребна стручност и компетентност за да можат да се вклучат во работниот процес на компаниите по завршувањето на високото образование. Ваквата одлука доаѓа откако и по завршување на студиите голем број кадри не се подготвени за самостојно и активно вклучување во работниот процес. Од посетата, од компаниите, како и од анкетите кои што секојдневно ги правиме во нашето членство, недостасуваат или треба да се обрне повеќе внимание на стручноста и компетенциите после завршувањето на факултетите од страна на студентите. Така, во следниот период ќе обрнеме уште поголемо внимание на ова и се надеваме дека заедно и со научната фела и секако со власта која што ги креира тие програми ќе бидеме заеднички чинител во овој процес. Од друга страна, голем број компании се подготвени уште пред официјалното дипломирање да им најдат соодветно место на кадрите кои им се необходни. Овите индустрии, како што се IT индустриите, меѓутоа и сите други кои што го автоматизираат своето производство, имаат потреба да ги вклучат студентите во веднаш додека студираат во практична настава. Меѓутоа и одлична е самата заложба на универзитетите и стопанските комори за заедничко креирање на силабусите, односно на наставните програми, со што ќе можат компаниите да имаат веднаш подготвени кадри кои што ќе можат да ги преземат активностите во самите компании. Министерството за образование и наука го продолжува диалогот со бизнис заедницата, а факултетите ќе бидат активно вклучени во процесот на приближување на високото образование на барањата на пазарот на трудот.